Интензивно се работи на најатрактивната населба во Штип, Сончев град. Откако се постави комплетно нова канализациска и водоводна мрежа, градежните активности продолжуваат со поставување на улично осветлување и асфалтирање на улиците. Веќе се поставува инсталацијата за уличното осветлување од страна на ЕВН, така што веќе работат овде повеќе градежни оперативи, се работи на поставување на рабници, улиците се веќе истампонирани. Утре очекувам да биде завршена поставувањето на каблите за уличното осветлување, со што ќе се постават и останатите рабници и вичњаци од другата страна на улицата, со што ќе се создадат сите услови за во текот на наредните десетина дена да влеземе во фаза на асфалтирање на овие улици. Со изградбата на инфраструктурата, населбата Сончев град ќе биде квалитетна за животот на граѓаните, кои овде веќе купиле плацеви за изградба на индивидуални куќи. Продолжуваме да работиме активно, ова е една од поголемите инвестиции во овој момент и натаму, со тоа што очекувам наскоро да оваа населба целосно ја завршиме со поставување на асфалтен слој, поставување на уличното осветлување, со што граѓаните овде ќе можат непречено да почнат да се населуваат и да функционираат во нивното секојдневие. Идната нова градска населба Сончев град, лоцирана во близина на населбата Дузлак, располага со 5000 метри квадратни вкупна површина од нови улици и стотина продадени плацеви за градба на куќи. Сончев град ќе биде една од најсовремените градски населби во Штип. Новиот комплекс Сончев град е една од поголемите инфраструктурни инвестиции на општината. Во неа ќе можат да живеат околу 6000 луѓе на површина од 84.000 квадратни метри.